Денес одигра седум натпревари од седмата рунда на Втората македонска фудбалска лига. Овде во Виница Драган Паунов се покажа херој, бидејќи со неговиот погодок екипата на Осово славеше со минимални 0-1 над Слога Виница. Натпреварот или дербито на Белјан Изори помеѓу Охрид и Брегалница заврши без погодоци 0-0 во единствениот натпревар на кој што немаше погодоци. Големо славје за Големо Конери, бидејќи со минимални 1-0 славеше над Кожув од Гевгелија, со што тимот од Гевгелија го доживеа првиот сезонски пораз. Скопје со убедливи 4-1 славеше над Вардар Неготино, а пак убедлива победа однесе и Детонит Лачковица од 3-1 на домашен терен пред својата публика над Победа. Новаци славеше со 0-3 над Преспа, Саса од готово направи вегресија, па мораше да се задоволи само со бод откако одигра 3-3 против екипата на Тетекс. Утре се затвара ова коло со натпреварот кој што исто така ќе може да го следите на М-нет телевизија од 18 часови и 30 минути, Беласица против Шкендија Арачиново. Во однос на самата табела, Брегалница барем до утре ќе биде лидер, а пак Беласица е во идеална ситуација доколку утре слави да биде новиот лидер во Втората македонска фудбалска лига.